Дејан Ефремов, познатиот новинар и водител на популарната емисија „Песна или проблем“, негува голема љубов кон животните. Во моментов, нераздвоен дел од семејниот амбиент му се шест кучиња, две желки и неколку мачки кои редовно и во точно време доаѓаат по храна. Семејството кутриве ги чуваме како дел од своето семејство, не само јас и сите мои најблиски, затоа што ги чувствуваме како дел од нашето семејство. Тие се еден вид на сунгер кој што ја впиваат целата наша насобрана негативна енергија во која што се насобрала од целиот работен ден. Знаат да се радуваат на секој наш потек, на секој наш гест. Многу се чувствителни, чувствуваат и кога сме лути, чувствуваат и кога сме забавни, односно кога сме радосни, но во секој случај не покажуваат лутина. Приврзаноста со малото животинско царство трае подолго и Ефремови и понатаму одлучно се подготвени на сите предизвици и жртви што милениците ги бараат од нив. Да се чуваат шест кучиња не е едноставно, секако. Тоа бара и финансии, бара трпение, бара нерви, меѓутоа бара и многу внимание. А пред се во овие услови на економска криза, нормално дека домашниот буџет барем еден дел оди кај нив. Сепак нам тоа не ни е тешко. Изнаоѓаме начини и форми како тие да не го чувствуваат тоа. Секако дека се на исто ниво како и ние. Освен што се прилично на број, милениците на Ефремови, со нив кога би можеле навистина би се пофалиле, ги имаат сите услови за добар живот. Кутриви, како и останатите наши миленици, адекватно се третирани. Редовно се нахрануваат, ветеринарно редовно прегледите си течат без проблем, меѓутоа и условите кои што им ги обезбедуваме, сметам дека за ова урбано живеење се во рамките на пропишаните стандарди. Секако, немаме некој голем двор за да можат да уживаат, но ете, земаме од нашето колку што може слободно време, им го посветуваме на нив, а тие ни возвраќаат со нивната искреност и несебична љубов, се разбира. Тоа се кутриви, тоа се нашите миленици. За сега, шест кучиња, две желки и неколку мачки на привремен престој на Ефремови им се доволни, но дека семејството миленици нема да се прошири, не гарантираат.